Пред Свети Трифун, празникот на лозарите и овоштарите, тие ќе ги добијат субвенциите, изјави директорката на Агенцијата за финансиска поддршка во земјоделството и руралниот развој, Даниела Иротова Лазарева, во интервју за Агротим. Според неа, се очекува до крајот на неделава на влада да бидат донесени програмите за директни плаќања и рурален развој, услов за да може да се врши исплатата на субвенциите. За лозарите и овоштарите да не се секираат, парите се обезбедени, така да нема проблем во тој дел, ќе бидат исплатени. Меѓутоа, после ова ќе дадеме предност на исплатите кои што се доспеани, а не се реализирани. На субвенции за млеко чекаат и сточарите, а за нив Иротова Лазарева изјави. Млекото е веќе одамна останата обврска. Требало да се исплати барем месеците април, мај и јуни, ако не повеќе, е обврска која што сме требале да исплатиме уште во 25-та. Сточарството ни е во една фаза на опаѓање, луѓево се разочарани со самата таа мерка која што беше 24-та и од 2200 апликанти беа исплатени само 800 луѓе кои што исполнуваа услов, престрог критериум. Луѓево едноставно се најдоа затечени од целава ситуација, да мерка од 24-та, заради задоцнето исплаќање, се реализираше на малтене, да кажам, 26-та, на крај на 25-та од декември.